Почитувани македонски суверени, јас сум Ана Бобинкова Мијаковска, носител на листата за изборите, парламентарните избори 2024 во изборна единица 1 на Работничката партија. Со нашата независна листа за младите овозможуваме суштествена изборна програма за суштествено решавање во сите области и прашања на живеењето и создавањето на суверените во македонското општество и држава. Со нова парадигма за новото време и нова парадигма за младите во Македонија. Реформска промена на окупаторско, диктаторско, експлоататорско, коруптивно-криминалниот систем со помош на пронајдениот нов принципиелен системски начин на сузбивање и елиминирање на криминалот и корупцијата. Самоодржлива држава, бесплатно образование, здравство, осигурување, дом, укинување на даноците за физички лица и домаќинства, создавање и развој за добробит. Народен суверен систем, власт во рацете на суверените. Тоа е нова повисока форма на демократија, при што демократските вредности се засноваат на природните законитости и развивање на творечките потенцијали во човекот, со кои е можно истовремено да се развиваат и вредностите на ниво на личноста, во семејството и во општеството и државата. Почитување на волјата на народот и суверенот за се. Веднаш раскинување на двата ништовни и штетни, нелегитимни и нелегални договори, така наречен Преспански и Бугарски. Поништување, укинување на сите неуставни, нелегитимни и наметнати договори, закони, акти, уставни измени, како и целиот уставно-правен и политички систем кои се спротивни на меѓународното право и на Повелбата на Обединетите нации. Гласајте за младите, за Работничка, за број 17.